од вашиве, од вашиве. Би сакал ова мое вечерно обраќање да го започнам со реченицата: Оставка на Заев, слобода на народот. Оставка на Заев, слобода на народот. Има работи кои што се свети. Има работи кои што не се предмет на пазарење за секој со нормален ум и разум. Затоа постојат државите. Тоа не прави посебни и тоа е дел од нашиот идентитет. Премногу молчевме, премногу бевме со наведната глава, но сега е време кога треба да ја кренеме главата и да кажеме: доста е. Време е Македонците повторно да се борат и изборат за своите правдини. Драги пријатели, драги сограѓани во нашата Република Македонија, ова што Зоран Заев и го прави на Македонија е срамно. Срамно е измамништвото негово. Нема човек од Македонија кој не почувствува срам кога го гледаше онака понизно како со трепелив глас се додворува на бугарската политичка елита. Зошто? За таа пуста фотеља. И додека тоа го правеше, се откажуваше од жртвата на илинденците, од жртвата на партизаните кои биле наследници на илинденците. Газеше по коските на Страшо Пинџур, Милче Ацев, Кузман Јосифовски Питу, Христијан Тодоровски Карпош, Орце Николов, Борка Талески Раде, Јовчевски Корчагин, Вера Јоциќ. А со тоа и само жртвата на Гоце, на Даме, на Питу и сите други илинденски првенци, луѓето кои ја започнаа својата борба, која што ние природно денеска ја водиме и до ден денес се бориме за нашата Македонија. И сега, почитувани пријатели, драги браќа и сестри овде присутни, сакам внимателно да ме слушнете. Овде нема политика, ниту оваа или онаа партија. Ова е Македонија. Овој протест е на народот. Овде нема калкулантство. Ова е протест на сите против лудоста на еден човек. Ве молам сите да го гледате како протест кој е надпартиски, во кој мора сите да се обединиме. Ќе победиме само ако сме обединети. Секогаш сме биле обединети и тогаш сме победувале. Затоа ни е потребно обединување рамо до рамо, еден до друг. Така и никако поинаку мора да биде и овој пат. Во овие тешки услови на криза, обврзани сме да реагираме и да оставиме трага. Ќе победиме ако народ излезе и каже: „Не повеќе.“ Ќе победиме ако сите кажеме: „Премногу е.“ Како поединци не можеме ништо, но сите заедно, обединети и сплотени, можеме многу, можеме се. Сакам да се обратам до членовите на СДСМ, симпатизерите на оваа партија. Се повикувате на антифашистичката борба и како сите во оваа земја го имате полното право на тоа. Но мора сега да бидете погласни и да се спротивставите, зашто Зоран Заев не е Македонија. Бранејќи ја вашата партија од Заев, секој од вас ја брани Македонија. Имаме разлики, но имаме поголема заедничка цел, да го сочуваме нашиот образ и нашиот идентитет. Ќе се обратам и до десничарите, оние кои поради различни причини имаат забелешки кон ВМРО-ДПМНЕ. Имаме опција сега да ни се придружите и да бидеме заедно и заеднички да победиме, или да молчите вечно. Зашто нема оправдувања сега кога станува збор за Македонија. Сакам да се обратам до чесниот и неопределен македонски народ и до нашите сограѓани, Албанци, Турци, Роми, Власи, Срби, Бошњаци и сите останати кои знам дека разбираат дека на Македонците им е згазено достоинството и ни треба поддршка. Знам дека сите вие сте напатени со милион проблеми, со лажни ветувања, се чувствувате измамени. Сега е време да се разбудиме, зашто сега е моментот да промениме нешто. Затоа што подоцна се плашам дека ќе биде предоцна. Нема да можеме да градиме држава ако ја загубиме. Нема да можеме да создаваме иднина ако не се спротивставиме на сегашноста. Не можеме да постигнеме се само ако бидеме заедно. Ние сме за пријателство со соседите. Ние сме за соработка. Но не пријателство на свитка, на кичма. Пријателство подразбира да си подадеме рака, да се погледнеме меѓусебно и да си помагаме. Ниту Бугарите имаат фајда од тоа ако не понижат. А особено боли кога, како што вчера уште еднаш посведочи цела Македонија, кога понижувањето доаѓа од родот свој. Барам Заев подитно, јавно да се извини за своите ставови изнесени на бугарски медиум, за навредите врз македонските граѓани и нашите предци и херои. Тоа не е став на Македонија. Нема право да го урива наследството и придобивките оставени, наследени од нашите претходници и предци. Совршено е јасно дека Заев не може да испорача ништо добро за својата држава и мора да си оди. Затоа бараме итна и неотповиклива оставка од Заев. Оставка веднаш! Оставка на Заев! Слобода за народот! Во народот е силата и заедно ќе продолжиме. Ги повикувам сите да излезат на улиците, а утре со целосно почитување на мерките препорачани поради корона кризата ќе организираме блокади во Слободанско Куманово, Тетово, Кавадарци, Прилеп, Битола и Охрид. И нема назад. Заедно до крај. Македонија е жива, ги издржала фашистите, ќе го победиме и ова зло кое не снајде. Сите заедно, старо и младо, браќа и сестри, сите ние сме Македонија и сите заедно ќе победиме. Да е вечна, вековита и да живее нашата Македонија. Ви благодарам. А овие со колие кога ќе идат?